Ајде. Кај ќе одиме се бањаме се? Па, зависи кај ќе најдеме плажа. Ауч. Како сега? Седни прво. Вака. Да. И сега? Сега качи се. А? Сега качи се. Вака. Да? Е така. И сега? И стани. Е, да, и стани. И сега? И ете си. Сега држи рамнотежа. Падне да не се искрши на камењава. Сега веслај. Да се зголеми. Добро, остај му го сега, ај. Не може вака да весла. Он не може да стои како прво, а не па да весла. Како да весла? Многу брана ми е. Седни и весла, е. Седни и весла. Не е поентата да седнам. Е, па ајде, дојде. Па идам полека. Па многу полека е ова. А? Многу полека. Не е многу. Опа, опа. Може ја на грешка место стојам. Не. Треба нозете до тоа за носење да ти бидат. Бегајте, бегајте. Бегајте, бегајте, бегајте. Бегајте, тргајте. Идам ја. Ау, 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 ау. Идам, идам. А, какво се кочи? Контра на вода. А! На кочница. Стој, стој, стој. Чекај сега, ќе... Назад. Назад у игра. Кочи! Какво се кочи? Кочи! Зависи од храната, од болести, од многу фактори. Марко, не налево. Десно. Нема згаѓа овде. Ајде. Здраво, Милица. Ајде. Вака, да капотува лево. Ајде. Ама не сака да препрц. Не, не препрц. Хуш! Ева. Кива. Ајде. Убрза. Не, сега убрза. Трета брзина. Трета. Бајрам, трета, трета, Бајрам. Ајде, Марко. Опа, оп, о. Чекпоинт. Дечки, било ми е што се запознавме, што вака си. Нас исто, баш убаво, интересно. Се намалевме и луѓе и све, кои не се женат, кои не се раѓат. Да. И така, намалени сме многу. 300 гласачи бевме, сега 300 жители немаме, 260 и нешто жители. Ова година 16 се починати, ниедно не е родено. И И се става тука чејнца, лепче и вино. И после се става онакво дрво. А го затварате внатре? Го затвараме. Тоа е крсти се носат, значи, по село, цело село. Ние 30 години никој нашколо ќе оставиме ташните и заминуваме. Тој ден никој не оди нашколо во Курајца. Богородица, да, горе имаме црква. Да. Таа се имам од најдолу до најгоре. Секое камче јас ги имам пресечено. Браво. Значи, не го имам ѕидано, ама секое камче пресечено. Од темел до најгоре, секое камче ја ги имам сечено. Дојде еден австралијанец, ми велит, јас работам, втора смена бев во Гранит, и ми прави вака, прашало, демек, прашина имало. И заправив јас и викат, а именјак Митре. И вели, да си во Австралија, вака не можеш да работиш. Ај, му викам, прво не ми рече Арлија, му викам, второ, ај, викам, за продолжи патот, јас пак си уклучим машина и си сеча камен. Ама, знаеш, ти некултурно испадна, ти прво треба да ми речеш Арлија, не да си во Австралија, вака, демек, без вода било. Имаме дива свиња многу, црна имат, зајак имат, а повеќе сега сме по дивите свињи. Има мечки. О, има. Мечка има многу, ама не смееме да тепаме. Мечка има многу. Една јас што сум видел, абе, шо, колку пола ова глата. Ама не смееш. Јас сум почесен, значи, после 60 години си почесен. Јас не плаќам. Ама 2000 за зрна, 1000 за дневни дозволи, и уште секоја, ако излезам, да речеме сега, пример, 100 денари. Не е тоа, ама ти го земат сендвичот, еден сендвич, пример. Капацитет беше. Да. Иде за ден Великден, во петокот иде. Само црковно пеење и догматика немаше положено, уште два испита. Испит. Тато ќе ти помогна. Што ми помогна, саботата, онде паѓат од џип, шест деца беа, и другиот син, и од брат ми сите, само тој на глата, потрес мозга и на ден Великден. Животот е суров, а мора да продолжиш. Неќам да замарам, ама имам од стариот син, внукот 26 години, внуката 24, женети, мажени, од малиот исто 10-годишно внуче и 6. Животот мора да продолжи. Продолжува. Да, да се радувате на убави работи. Мора да имаш волја на напред, да бидеш оптимиста, никогаш песимиста, јас не сум бил во живот. Ја топката додела удолу и ќе стигнев, секогаш ќе стигнев. Песимиста сум бил, оптимиста во животот. Никогаш не сум бил песимиста. Во животот е суров. Не знаеш, тамам ќе дојдеш до едно ниво, е, сега баш ми е добро. Се е супер, да. И нешто ќе се најде. Не дај Боже, мислам, никому. Да. Бог да го прости. За 4 месеци 101 нов. 85-та, значи за 4 месеци. Да. Сега што ќе купиш со... Значи, моќна парите беше. Па 101. А? Па 101. Скапан. Не, не, не можеш да купиш нов 101. Скапан можеш да купиш. Оваа Милица ли беше? Да. Ајде, оди. Чекај бе, заврзани се. Марко, шо правиш? Ајде. Одлично. Збори ви зетот. Зашо ја нервираш? Има ли наредби да и се дава? Јас сум станал сега. Марко, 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 Марко. Марко, полека, полека, полека. Пази, пази, пази. Овај трча. Еј. Оп, оп, оп. Марко. О. Да не го тепат. О, ле, ле. Ајде. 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 О. Ајде. Боже. Тој не оди. Напред, никош не одел, ајде. Не знае напред. Има. Е, па, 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 па. Ојде, Милица. Чекај, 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 чекај. Ојде, Милица, ајде. Послушаме. Здраво, Милица. О! Ајде, видиме дали ќе ме слуша. Ајде, Милица. Толку те слушаш, а? Ама Марко, чека. Не ме слуша. Еден момент. Ја одам да се гледа Охридско езеро. Ајде да видиме. Реков ти горе, кај црквата. Толеранција, разбирање и тоа е и разумевање меѓу себе, мислам, прво е почитување, толеранција и разбирање. За брак се потребни тие три. Јас сум биден советник 8 години овде во општина Косел, го му читав бракот, значи, она се читат бракот. Да, пред да се. Бракот и жената мора, мажот и жена мора да се почитуваат меѓусебно. Значи, број првиот, вториот е дали се запознаени со здравственото, дали стапувате во брак со доброволно. Мислам, законите, заборавено. 8 години бев советник тука, мислам, во Млади сте, не мислете се што лета дека се јајт. Најважно е меѓусебно разбирање, толеранција и тоа е. Другото се ќе си дојде со време, значи. Така. Помагање, значи, брачната заедница, треба, ќе дојдат дечина, значи, ќе да се здрави живи, ќе треба да помагаш. Мора од негде да се одречиш од некоја работа. Ние живееме во друго време, а сега е малку. Ој, јас одам Германија, одам Германија во 2 и пол сатот. Стигнувам таму. Во 4 сатот малата имаше 6 месеци. Внуката. Елизабета сега. И синов ми вели сега, овај, бети, ова невеста Ирена ми вели, да ја нараниш бети кашичка ја направи на друго. А трамвајот он вака на 50 метра, само што да заврти зградата. Иде синот, е нарани бети, не е нарани. Ја вас не ве нарани, не ја бети. Ама кашичката ќе си направиш друга кашичка. Па нешто ми рече синот, една уба, од него една паметна работа. Јас рече, ако бев во Курајца, кога ќе видев ова Турција, не знам која беше, кога ќе видев ова Барселона, јас не дојдов да ти дам тебе отчет. Нити барам пари, нити давам отчет. Да. Затоа, значи, младите добро да имате почитување према татко, мајка, било што. Меѓутоа, малу проживејте си. Јас Јордан Митев ич не го сакам како пејач. Ама една песна има многу убава. Животот е еден и тој не е вреден ако не го живееш. Да. А јас што ти кажам, јас 70, 69 години има и уште работам. Значи, јас не одам по песната од Јордан Митев. Ама фала Богу, здравето ме служи и така. Може да одиме? Ајде. Ајде. И од тука може, само обратно рогата, и од тука. Ајде. Ајде. Опа. Опа. Сега. Ајде. Добро е. А? Добри се, добри се. Може да пуштиме малку. Ама и слободно пушти нозете, нема и гајле. Ајде, добри се, одиме вака. Оп. Не таму, не таму. Не десно, не десно. Ајде. Ајде назад. Ајде. Оп. Ајде, пуш, пуш, ајде. Пуш. Чекај малце. Ајде, ма. Вака, вака. Ајде, ајде. Така, добро. Ајде. Ајде, ајде, ајде. Пуш. Ајде. Ајде. Ајде, ајде, ти ќе одиме, Милице. Ајде, ајде. Ајде, ајде, оди ти. Ајде, Лука. Ајде, ти оди. Ајде. Пуш, пуш. Оди, не таму. Пуш. Не таму. Пуш. Не таму. Пуш. Марко. Таму, таму, таму. Пуш. Ајде. Марко, Марко. Ајде. Таму, таму. Натака. Не, не. Натака. Ајде. Ајде. Пуш. Ајде. Пуш. Пуш. Полека, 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 полека. Ајде, ајде, оди лево, лево. Лево. Што ти е, бре? Ајде. Пуш, ајде, ајде. Море, магарињава. Марко, Марко. Ле, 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 ле. Лево, лево. Ајде, ние сме први, први. Образ, ајде. Ајде, браво, браво, браво. Браво. Ненад, Ненад. На десно, оди на десно, оди. Оди на десно. Ајде, бориво. Бориво ли нема? Пуш, пуш, ајде. Пуш, пуш. На десно, на десно. Не таму, не, не. На десно, на десно, на десно, на десно. Ја, нежно, нежно, ама. Ајде, на десно. Ајде. Браво. Пуш. Браво, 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 браво. Браво. Ајде. Браво. Браво, Милица. Леле, леле, леле. Овие се твои? Да. Две се или? Две. Не можам два да не очистим, иначе секој ден ја смувам. Чистиш? Да, да, мора. А имам една година и еден месец имат. На 16 направи. Четири дни. Чекај, бе. А! Ја не гледам. Еве. Ау. Не. Разлика. Недела ќе околиме, во недела. Се. Мочка. Мачка. Мочка, мочка. Да. Колкава е. Ама година и еден месец има. А сите ли волкави стануваат? Не, зависи ти кога ќе го заколиш. Оние сега, ние ќе ги колиме за Божиќ. Значи, до 120 кила, сега имат 50, 60 кила. А ова е дупло, 250. Да. Не знам. Така рече еден, ја. Па добро, така личи. Така и Пиперки. Шо имате? Пиперки, патлиџани? Гра. Краставици. Има. Фала многу. Поздрав. Фала ви. Дали сакате нешто друго да пиете? Не, не, ја само вода. Многу убаво. Кисело млеко. Кисело млеко. Sour milk. Да, може да ти ставам малце. Ја проба. Ти свиѓа? Да. Да, ти ставам малце. Многу убаво. Не, многу јако. Deze? Полнати пиперки, од мусаки, од тие работи, што сакаш. Значи. Абе, и Тавче, гравче, што сакаш, значи. Фала. Се чекам зимава да се Чао, јавите. чао. Ајде. Ајде, фала ви многу. Овде живее добар народ, глобално земено, не е лош народ. Ева, сега прати. Чао, Охрид.